Војна на звездите, силата се буди, утре вечер на премиерна полнокња проекција во 3D киното во Битола. Наредовен репертуар во киното филмот ќе биде до 30 декември. Војна на звездите, силата се буди е најочекуваниот филм за оваа година. Е најновото продолжение од култната филмска франшиза Војна на звездите во режија на Абрамс. Утре на полнок, значи среда спроти четврток, ја имаме премиерата на филмот Војна на звездите, силата се буди, може би најочекуваниот наслов не само во 2015, туку во изминатите десеттина години. Значи, светски познатата франшиза продолжува и битолчани ќе имаат привилегија да бидат дел од светската мапа на киносали, кои што ќе имаат можност два дена пред Соединетите Американски држави и редовната дистрибуција на овој филм таму да го погледнат овој филмски наслов. Интересот е на вистина голем. За околу една седмица 3D киното во Битола го очекува 100.000-тиот гледач, за кого е подготвено посебно изненадување. Според нашите пресметки помеѓу 20 и 30 декември, еден посетител ќе ја има таа чест да биде 100.000-тиот гледач од отворањето на 3D киното во Битола и на вистина ќе очека големо изненадување во смисол на наградата која што ќе ја добие поради тоа. Во текот на месец јануари, 3D киното ќе прикажува филмови кои се во трката за престижната филмска награда Оскар.